Водата во Скопје ќе поевтини, но сметките ќе бидат повисоки за Скопјани. Јавното предпријатие Водовод и канализација Скопје информира дека цената за метар кубен вода од 29,39 ќе се намали на 28,68 денари. Сепак Скопјани ќе добијат дополнителен трошок од 2,04 денари по метар кубен за пречистителни станици за отпадни води на реките Лепенец и Треска, кои ќе бидат во надлежност на ова јавно предпријатие. Тоа би значело дека сметките на крајот на месец ќе бидат повисоки од досега. Јавното предпријатие Водовод и канализација Скопје го превзема во своја надлежност одржувањето на две пречистителни станици за отпадни води на реките Лепенец и Треска, чие одржување на годишно ниво чини околу 100 милиони денари. За оваа ставка јавното предпријатие Водовод и канализација Скопје до управниот одбор на предпријатието исто така предложи да го прифати најнискиот предлог од регулаторна комисија на Република Македонија, кој изнесува 2,04 денари за метар кубен. Се вели во соопштението од Водовод и канализација. Оттаму сепак посочуваат дека и покрај наследената превработеност на предпријатието со неквалификуван кадар и големата задолженост направена од претходното раководство, жителите на град Скопје ќе плаќаат најниска цена за вода за пиење на територијата на Република Македонија. Дополнителната давачка за пречистителни станици доаѓа по предлог на регулаторната комисија за енергетика, која кон крајот на минатата година определи нови тарифи за 37 предпријатија даватели на водни услуги. Комисијата тогаш отвори пат за повисоки цени на водата во повеќе градови и населени места во Македонија.